Да не ја казнуваме природата, самите себе и средината во која што живееме. Општина Битола упатува апел до граѓаните да не паркираат на несоодветни места, бидејќи покрај нарушувањето на безбедноста на граѓаните и пешаците се загрозува и животната средина во време на активна кампања и залагање за почист животен простор. Сите заедно за чиста и безбедна Битола.